Пред основниот суд во Битола, судската администрација излезе денеска на едночасовен протест со барање за повисоки плати. Протестот е конкретно за барања кои што не беа удоволени од страна на Министерството за финансии, односно не се удоволени барањата за зголемување на плата, исплата на додатоци и исплата на разлика на додатоци за периодот за кога додатоците се исплаќа без да биде пресметуван минатиот труд. Е сега протестот, прво ние имавме еден протест кој што се одржа пред скопските судови, каде што присуствувавме дел од членството, а сега ова е повторно протест кој што е организиран. А барањата на Сдруженијето за судска администрација се следните. Зголемување на платите на вработените во судската служба во висина од најмалку 30%, исплата на најмалку 25% на име додатоци на плата, исплата на разлика на додатоци за периодот кога додатоците ги исплаќа без да биде пресметуван минатиот труд. Тоа се барањата на судската служба. Работата на судот си тече. Ова е само протест кој што трае еден час. Работата на судот по однос на итни предмети се продолжува. Ваков едночасовен протест на судската администрација денеска се одржа и во други градови од државата.